Согласно Обштинската програма за комунално уредување за оваа година, Обштина Кочани, деновиве во неколку населени места од полскиот дел на Обштината, започна со асфалтирање на кратки улици. Според Драги Илиевски, раководител на Оделението за уредување на градежното земјиште во Обштина Кочани, во моментов се поставува асфалт на улици во селата Долни Подлог и Мојанци. Асфалтирани се и улици во Тркање и Прибачево, а наредните денови ќе се работи на асфалтирање на улица во населбата Оризари крај Кочани. Станува збор за улици со различна ширина и должина, но тоа се пред се кратки улици кои се важни за жителите од овие населени места, истакна Илиевски. Изведувач на работите е Скопското градежно претпријатие Битен, а парите за оваа намена се од буџетот на Општина Кочани.